Нови 26 мерки за заштите на животниот стандард и спас на економијата усвои денес владата. Клучните мерки кои директно би требало да ги почувствуваат граѓаните се однесуваат на укинување на данокот на додадена вредност, замрзнување на маржата и укинување на царината за најосновните прехранбени производи. Основните производи на кои ќе се однесува оваа мерка се леб, шеќер, брашно тип 400, сончогледово масло за јадење, трајно млеко, свежо месо, ориз и јајца. Ги замрзнуваме маржите на основните производи за исхрана. Со оваа мерка спречуваме создавање на наднормален профит, а ќе се влијае на ублажување на влијанието на ценовниот шок врз одбрана категорија на прехранбени производи. Во делот на енергенсите останува ДДВ-то од 5% за струјата, а владата се откажува од дел од акцизата за горивата. Мерката ќе има директно влијание врз малопродажната цена на овие енергенти и тоа за околу 1,2 денари, односно 2,3 денари, односно 4,7 денари, вклучувајќи го и ефектот од намалениот износ на ДДВ за износот на намалена акциза. Би се применили акцизи намалени за 2 денари, дизелот наместо 85,5 денари би се намалил за 10,5 денари и би изнесувал 75 денари, бензин наместо 91,5 денари би се намалил околу 11,5 денари и би изнесувал 80 денари. Директна помош од по 1000 денари за период од 3 месеци ќе добијат 35.000 граѓани од ранливи категории, како и сите пензионери во државата. За компаниите најавени се низа мерки кои главно се однесуваат на субвенционирање на каматните стапки на кредитите за обратни средства, како и поддршка за справување со енергетската криза. Целиот пакет мерки изнесува 400 милиони евра. 90 милиони евра се откажување од приходи, а 310 се отклика тоа што значат директни фискални расходи, бидејќи во самиот сет на мерки има покрај краткорочните и среднорочни, што ќе значат подобрување на структурата на нашата економија и стопанство за да може да обстане при вакви услови. Таму има дополнителен ефект со мобилизирање на капитал од приватниот сектор, односно комерцијалните банки, и очекуваните ефекти од овие мерки се некаде 500 милиони евра во економијата. Од владата уште еднаш потенцира дека има доволно количини на жито и храна, а дополнително договорени количини пченка и пченица се очекуваат од Србија и покрај нивната забрана за извоз. За најавените мерки да почнат да се применуваат неопходни се законски измени. За да влезат во сила, најнапред треба да поминат низ собранието.